Брегалница масивно ги разочара гледачите и симпатизерите откако под рефлектори викендов дома одигра само 1:1 со екипата на Каменица од Цаса. За разлика од неа, конкурентите за првите две места, Беласица и Тиквеш, беа сигурни и победија. Еве ги резултатите. Кожув Гевгелија Беласица 1:2, Осогово Китго Пехчево 1:2, Питугули Тиквеш 0:1, Плачковица победа 0:0. По овој за Брегалница разочарувачки настап, табелата сега изгледа вака. На врвот е Беласица со 31, втора е Брегалница, а третата позиција оваа недела ќе ја чува Тиквеш со 27 бодови. На дното од табелата дебело забетонирани се Победа со 8, Осогово со 6 и речиси безнадежни од Питугули со 3 бода.